Заштитата на животната средина е главен приоритет на рудникот Саса. Во таа насока е изградбата на хидројаловиштето број 4, кое е дел од производниот процес, но се гради согласно одобрената студија за заштита на животна средина и под строга контрола и надзор. Значи, освен интерен мониторинг за реализација на барањата кои што произлегуваат од студијата, имаме ангажирано и овластени организации кои исто така вршат, паралелно со нас, исто така вршат, значи, и надворешен надзор над исполнување на мерките за заштита на животната средина при градбата на хидројаловиштето. Во тек е изработка и на студија за биодиверзитет, која има за цел прво да ја идентификува биолошката разновидност во регионот, а потоа и загрозените видови. Еден од најновите проекти на рудник Саса е правење на расадник во кој што, освен потребните видови, ќе се одгледуваат и идентификуваните загрозени видови од студијата за биодиверзитетот. Во овој расадник ќе се одгледуваат сите тие растенија, кои што потоа ќе послужат за рекултивација на деградираните површини кои што се во рамките во рудникот. Расадникот рудникот Саса ќе го гради со поддршка на Шумарскиот факултет од Скопје, со кого пред некој ден потпишаа и меморандум за соработка. Покрај стручната поддршка во изградба и одржување на новиот расадник, Шумарскиот факултет ќе изврши и теоретска и теренска обука на персоналот на рудникот Саса за тоа како ефикасно да се врши пошумувањето на јаловиштето и ерозивните површини во регионот. Ваквите активности на Саса се дел од нивната програма за општествена одговорност и заштита на животната средина.